Граѓаните ги менуваат навиките за плаќање и се почесто користат платежни картички. Зголемени се плаќањата преку интернет и плаќањата на местата на продажба. Народната банка бележи висок годишен раст од 175% на бројот на плаќања со платежни картички преку интернет, кој е речиси петкратно повисок од годишниот раст во истиот квартал минатата година. Според платежната статистика што ја објави Народната банка, остварен е годишен раст од 36,8% на плаќањата на физичките места на продажба, кој што е значително повисок од годишниот раст во истиот квартал лани. Овие податоци укажуваат дека граѓаните почнуваат да ги користат придобивките на електронското банкарство и да ги менуваат навиките за плаќање, односно почесто да користат платежни картички при купување. Ги прашавме струмичани колку тие го користат електронското банкарство и колку тие плаќаат со платежни картички. Колку го користите електронското банкарство? Дали плаќате некогаш преку интернет? Да, плаќам. Колку го користите електронското банкарство? Дали плаќате со платежни картички? Не. Ништо. Не, случува на шалтер. За извршување на плаќањата, граѓаните најчесто ги користеле мобилните апликации. Бројот на плаќања извршени со мобилен телефон пораснал на значителни 84,2% на годишна основа, што е повеќе во споредба со третиот квартал минатата година, кога овој процент изнесувал 49,3%. Покрај ова продолжува и трендот на употреба на компјутерите при плаќање од страна на граѓаните. Поточно кај овие плаќања во третиот квартал забележан е висок годишен раст од 20,1%, што е 4 пати и повеќе во однос на истиот период лани. Од друга страна, условите што ги наметна пандемијата на COVID-19 имаат негативно влијание кај плаќањата со користење на инструментот кредитни трансфери, каде е забележан годишен пат од 4,4% кај бројот и од 4,9% кај вредноста на трансакциите. Народната банка бележи годишен пат од 34,4% кај бројот на кредитни трансфери на хартија, наспроти годишниот раст во третиот квартал лани, кога изнесувал 8,5%.